Ти си еколошки освестен граѓанин на кој му дошло преку глава и твојата мисија е да ја исчистиш дивата депонија. Со лопата. Не. Со правните механизми што ти ги нуди државата. А? Е. Бирократија. Доцнење од надлежните институции, недоволно јасна комуникација и соодветни насоки. Врати се пет полиња назад. Еден, два, три, четири, пет. Правни лавиринти. Сложени процедури, ограничена надлежност, недоволна примена на законите. Врати се на почеток. Народен правобранител. Во 2024 започна проект за зајакнување на улогата во еколошката правда. Го обучи тимот, воспостави партнерства и носи европски искуства. Разви методологија за еколошки црни точки и го засили застапувањето засновано на докази. Резултат? Зголемен број на еколошки претставки, посилна соработка меѓу институции, граѓански организации и локални власти за заштита на правото на здрава животна средина. И оди до целта. Па честитам, ја исчисти дивата депонија. Ако системот те игра, Народниот правобранител игра за тебе. Проект за зајакнување на улогата на Народниот правобранител во еколошката правда.